Крводарителската книжка служи за регистрација на крводарувањата, оно што значи едноставно евиденција на дарувањата во една книжка, може максимум да имаме до 15 крводарувања. Значи, самата книжка е валидна за човекот кој што сака нели да има доказ, меѓутоа истовремено во колку се изгуби, може да се обратат до општинската организација на Црвениот крст во која што живеат или во општината каде што живеат, во Црвениот крст на град Скопје, во нашиот дневен центар за крводарување или во Институтот за трансфузиона медицина. Генерално земено зборуваме значи за еден систем кој што како и минатиот пат како веќе објаснивме мора да биде унапредуван секојдневно, меѓутоа бараме трпение и бараме искреност од страна крводарителите во делот на она што значи колку навистина дарувале крв, колку пати дарувале крв и каде тоа го направиле, заради тоа што на тој начин заеднички ќе можеме да го надминеме проблемот. Се надевам дека во скоро време системите на Црвениот крст на Институтот за трансфузиона медицина ќе се спојат и тогаш и изгубената книжка и бројот на крводарување и се она што значи сатисфакција за еден крводарител и покрај тоа што крводарителството нели анонимно, бесплатно, доброволно е секако важно да си го имаат во својата агенда, во своето CV.